за водици. Пред водопост се пуштаат врвките. Кумоите стари. 9 кумои се во селово по Тајништа. Во село Тајништа, по 3 кумои на мало. И се пуштаат врвките во двор. И се пеат песни. Кои пушташ врвките, се пеат песните, ти пуштиш и ќе си клаеш некое сребрено златно париче, босилек ќе си клаеш, ќе си заврзеш и после ќе 2 сато напламне сој во црквата Тајништа. Свети Петар и Павле. Свите кумои се збираат и врвките се вртат на крстот со све тоа заедно, свите 9 врвки. Црвено и бело, вуница црвена и бела. Бајле крстот со црква се одврзува, таму го пеат, го идат в село, се збираат мажите и старите кумои даваат погача, секому лепче по едно парче и ракија. Грејана. И пеат во Јордање како мажите тоа пеат. Во Јордање крштајуч Луцјателе Господи, Троиче своје јавиќа, поклонени је. Тебе возуле на куча сина именуја, духовине, голубине, ише слова, ше слове се утврждение. Јавлеса Христе Боже, и мир посвеште и слава Тебе. Родици се клале волови, кумот давал ручек, нарека крстот се одврзувал. Тоа било многу одамна. И тоа више се остаило. Кумот бил сиромав, волон му го заклале и поп имало во село Тајништа. Попот рекол, ова ќе се остај више. Само една погача и кило ракија кумот, друго ништо. Е, така било. И после тие се збираат црква, се пеет песната и ти мисуваат кофе. Домното мало од првата куќа. Кумот стар го носи крстот и во куќа свекоа влагаат и другиот кум дисаци. Дисаци носи другиот кум и редат кои имат вълна, грав, кромит во дисаците и крстов. Што се тие торбички? Дисаци. Како галични кои нашто имат? Како ресела нашто имат? И во свекоа куќа ставено имат на маса, гравче посно, све посно. Ова лепче месен, овошје, сарми, ракија, све кој што има, ореи, костење, јаболка. А го даруваат крстот? Па во свекоа куќа. Газдата на куќата му дават и други гости што има дојдено на гости кај газдата, кој како може го даруваат крстот. Пари. Друго крсти... Да шпијат нешто ако ќе го даруваат или не? Ние кој ќе влеземе сите мажите в куќе, пееме во Јордање песната, кој ќе заврши со пењето, дел од луѓето се нуваат на маса, го кршат лепчето, пробуваат од јадењето, а дел излегуваат надвор, кој како имат простор дома. Што идат многу мажи. И домашните го бацуваат крстот и оди крстот во собите, прскат со вода и бласуваат. И даваме сите кои како можеме пари на крстот. Тие пари ги собираат кумоите. И се оставаат црква накре. А има уште едно помошно котле, тоа одит во поклет, ке што имат стока, кокошки, овци, и таму прскат, и ние ги даваме пари, помалку железни паричиња, тие си ги избираат децата мали што одат. Тие си иземаат децата пари. Да. И после кога ќе завршиме со тоа све, го носиме крстот црква. Крстот пред да се одврзе, тоа старите така го кажувале, престарите. Ако е крстот замрзнат, ќе биде здрава година. Ако крстот не е замрзнат, не е здрава толку година. Тоа го практикувале старите секој пат порано. Родна, беричетна. Беричетна година, ако замрзнат крстот, со крстот во вода се остава цела ноќ да стои. Са бајлето во црквата се
се одвиваат обичаите наши предавање на крстот од старите кумови на новите кумови. Пошто кумовите секоја година се менјала. Сите три мала, сребрен, сребрен крст многу убав. И сите три мала имаат по три нови кумови и три стари кумови. Значи имаме ние 9 нови, 9 стари кумови. Со крстот и со тисазите ни се лодат старите кумови, а и после на машки водици кои се одврзуваат крстот црква се предават на новите кумови. Новите кумови го земаат крстот и скокаат пред алтар. Пред алтарот да се влезе три пати во вис со се крст и викаме амин, амин, амин. Демектоа се знаете како преземат другиот крст. И новите кумови го преземаат. А како се бират кумови? Така. Редоследно како што се случите од пред илјани од пред кој постои целово како што се ределе има ред и така тој ред се запазува. Оваа куќа што на пример овде кај нас крстот иде прво кај нас, па кај нив. Така. Ако се тие тука... После е правиле куќа. После е направена. И така е редот години, години, 100-200 години. И посемо црквата која ќе се вика три пати амин, кај се, што се прави? Крстот се одврзува. Се влагат во алтар. И крстот си го одврзува. Пошто крстот ги е врзан. Врзан. Врзан е од сите кумови имаат паричиња, слабосилчи. Так. И сите паричиња со се одврзуваат крстот кумојве све кои си го земат. Да. И се одврзуваат тушчето свое со босилек ќе си го земе. И паричињата и после од тие врвчиња и босилек даваат на све кој човек го дела. И кумојве даваат босилек и врвче. А секоја година паричиња ново се става? Е па другиот кумот, кумот си става. Ама ја нужна 20 години. Овие си ги земат, овие што ги стават и се ги земат. Остан кој ти земаш со тоа што брат? Црква даваат новите кумови погача и ракија и свите ќе си земеме и одим имаме трпезарија и музика кој имат играме ако нема а што музика... играте кој ќе играме прво е КМО Јован прво е Јован Јован е домаќин е како како иде таа песна о Јоване домаќине Јоване дал ти го дошле добри гости, Јоване, домаќине. Добри гости, водичари, Јоване, домаќине. Ој, Јоване, не Јоване, ој, Јоване. Ој, Јоване, го викате светец. Да. Светец од свети Јован, главосек. Так. Вие имате крстичи, имате прво место. Жените? Жените. Се збираме прво во еден дел од просторијава, само мажи, и пробуваме од сите раки. Старите, старите носам на водокрс, а младите на водокрс. Сега ќе пробаме од долномало ракијата и викаме Джабе од кумојте долномалски. Да се живи и здрави. Да се живи и здрави. Друго купче, група тоа ечи. Друго купче собрани, пробуваат од средномалската ракија и викаме сите Джабе од кумојте средномалски. Ова е на машки вода, така? На машки. На машки. И на женски? На женски. А кој ден се машки, кој ден се женски? Првиот ден е машки. Прво е водокрс. Водокрс кој ме нисел. Так. Со крст. Другиот ден, наредниот ден. Машки водици се. А третиот ден, женски водици. Е, некој ги прат покашени водици. Прво нозете калчините. После со облакат кошулата. По кошулата со облакат огрлачот. Огрлачот ми е така го викаме. Везен. После со облакат антеријата и джамадано. После се опашуват поја, оваа појасот и фустанот се реди. Се редат шами напред и колано. И шамија на глава. И толку се носи црква невестата, девојчиња невести, така. Джамаданот со облакат, антеријата ја облековме, сега со облакат джамаданот. We'll be right back.
заплашува појасот. Сега се реди фуста. Сега ќе редиме шамите. Овие се сеа срамувалки. Шамијата е ставаме нагла. Овие се гувеачки, да гувеат пред свекорот и пред свекрвата. Сеја е спремна да оди в црква за родици. Крени глава!